Прво, би било добро да напоменеме дека IT индустријата е најбрзо растечката индустрија во Македонија и една од најпрогресивните во однос на создавање и негување на компаниската култура. Во таа прогресија, општествената одговорност природно се јавува како еден од главните столбови на културата во компаниите. Ако погледнете во минатото, ќе видите дека голем дел од IT компаниите во МК сѐ посилно влијаат на подигнување на свеста на општествената одговорност и сметам дека неминовен следен чекор беше појавување на ваква идеја за заедничко делување. Она што е многу битно и би сакал да го нагласам дека IT for Charity не е правен субјект, ниту организација со свои структури. IT for Charity пред сѐ е идеја, концепт, платформа за обединување на IT индустријата и IT заедницата во Македонија со цел заедничко делување кон и создавање на сѐ повеќе хуманитарни движења, концепти и настани под самата капа на IT for Charity. Тука SOS Детско село се појави како партнер кој брзо стана двигател во самата идеја и беше од голема помош околу целата логистика и организација на секој настан организиран под мотото IT for Charity. Навистина пријатно изненадување беше и колку срдечно компаниите и самите вработени во нив ја прифатија оваа иницијатива и колкава поддршка дадоа како од оперативен, така и од финансиски аспект. Сакам да напоменам како пример дека IT for Charity во 2016, првиот настан кој беше организиран, беше буквално организиран во еден месец. Толку брзо се сплотија компаниите и толку брзо заеднички настапија и толку успешен беше тој евент што ни даде страшна мотивација и подкрепа и сила за понатаму да продолжиме со истите иницијативи. Слајс е компанија која што со помош на технологијата има за цел да им помогне на малите бизниси во Соединетите Американски Држави да бидат конкурентни на големиот пазар. Нашата платформа им помага на преку 17.000 ресторани да ги дигитализираат своите услуги и продукти. За сето тоа да е успешно се грижат преку 1000 вработени од три земји, од Соединетите Американски Држави, од Велика Британија и од Македонија, од кои што најголем дел се во Македонија, тоест преку 750 вработени. Слајс во последните години доживеа брз раст и развој и многу ме радува што успеа да стане видлив фактор во IT заедницата во Македонија, еден од клучните поддржувачи на IT for Charity и многу други хуманитарни иницијативи. Во Слајс сме посветени да изградиме култура каде што општествената одговорност е длабоко втемелена во нашите вредности. Нашите вработени се главна движечка сила во ваквите иницијативи и ни е вистина огромно задоволство да се сведочи мотивацијата и посветеноста со која што се вклучуваат во нив. Со оглед дека сѐ уште живееме во време на пандемија, нашите вработени имаат намалени физички активности, затоа решивме со последниот проект да ги мотивираме да бидат повеќе физички активни и со секој нивни изминат километар во трчање, одење или возење велосипед, нашата компанија да донира финансиски средства за SOS Детско село. До сега нашите вработени реализираа над 5000 километри, што само ја потврдува успешноста на идејата и целиот проект. Како еден од луѓето кои ја почнаа оваа иницијатива, би сакал да потенцирам дека IT for Charity како движење припаѓа на секој оној кој што сака да помогне. Би сакал да апелирам до сите компании кои што не се вклучени, да се вклучат заедно со своите вработени и заеднички да испланираме уште повеќе активности наредната година. Се надевам дека IT for Charity ќе биде мотивација за секој оној кој што има желба и идеја да помогне на ранливите категории. Слајс, како и секоја компанија, заедно со своите вработени се стреми да биде успешна и да ги исполни своите цели и својата мисија. Доколку при остварувањето на тој успех влијаеме и помогнеме општеството да стане подобро место за живеење, тогаш и општеството со нас заедно ќе го слави нашиот успех. Благодарам.